како тие гледаат кон владата, кон ВМРО-ДПМНЕ, кон секое опозиционо мислење, односно мислење кое што опонира на нивното, вакво, значи, буквално, ама сериозно е нивни проблем. Поголем проблем за државата е што со таквото спуштање на вокабуларот, со таквиот начин на политичко делување, тие практично ја оставаат владата да биде апсолутно комотна, под број еден, и под број два не градат квалитетен наратив во државата кој што ќе води кон подобри решенија за нешто, тие едноставно одбираат наратив на конфликтност, кој што во некој период можеби може да има оправдување, меѓутоа не секогаш и не секаде, под број еден. И под број два, едноставно гледате дека не се способни да развијат теза. Така. Немаат политичка промисленост, немаат идеја што сакаат да направат. Тоа е проблемот со Социјалдемократскиот сојуз. Кога сте во таква ситуација, најлесно ви е да колнете, пцуете, вреѓате, така, и така натаму, и така натаму.